Да, Аргумент Плюс, добро вечер. Вечерва мој соговорник Бојан Цветановски, Асоциација на финансиски пазари. Добро вечер. Добро вечер. Се договаравме да ги фокусираме неколку позиции од ова интервју. Берзите, нафтината криза, финансиските пазари, особено што е важно, бидејќи веќе почнуваат и првите анализи дека можеби ова ќе биде година на скапи пари, како се вели, и секако цената на златото и на металите, преку кои може да се видат идните трендови што се случуваат. Ај прво вака, Цветановски, ги следите, сериозно работите, аналитично. Најпрво, како новинари велевме, нели со новиот воен фронт на Блискиот Исток, почна нафтена криза. Сега веќе ја велиме на некој начин енергетска криза. Проблеми со цена на газ, па дури некаде во анализите пробејува и гасна криза. Сега веќе се зборува и ова ќе биде и војна на валути. Војна помеѓу најголемите, нели, економии, водечки сили во светот. Па дури и војна на финансиските пазари. Сега кога разговаравме дека сето ова вака ќе го поставам, ми рековте, ама ова е препесимистичко сценарио. Може би не е така. Како се прецепира, еве, првиот месец се гази од таа воениот фронт, од новиот воен фронт, по сите овие настани, како се дефинира и перцепира моменталната криза? Добро, од аспект на финансиските пазари, можам да кажам дека ние се наоѓаме во една антиципирана ситуација. Еве така да се изразам. Само да појасниме за гледачите поедноставно, за да, нели, може да не разберат. Значи, нели, војниот конфликт претходно беше политички конфликт, нели, претходната година, и на финансиските пазари ние имавме кон крајот на годината, на минатата година, на 2025, имавме одредено раздвижување од аспект на појава на така наречена ризик аверзија. Значи, да објаснам малку, ризик аверзија кај глобалните инвеститори значи дека тие започнаа постепено да се повлекуваат од ризичните инвестиции, од најризичните инвестиции и да ги алоцираат своите средства во побезбедни, да кажам, во побезбедна актива или safe haven актива, така ја кажуваат. И сега, тоа започна се, да кажеме, нели, јас тоа го констатирав и го гледав преку диаграмите, тоа така мислам може да се гледа оние диаграми што се, нели, на меѓународно движење на криптовалути, на валутни парови, на пазарот на стоки, на комодити маркетот. Значи, најпрво имавме ситуација на пазарот на криптовалути, значи кон крајот на ноември и почетокот на декември, кога инвеститорите почнаа да се повлекуваат во поголема мера, бидејќи, нели, пазарот на криптовалути се смета како најризичен. И тука имавме, па да не кажам, и некои драматични, нели, падови кај биткоинот особено, нели, од тој пик што беше $128,000 еден биткоин, најпрво цената дојде до $80,000, а потоа, нели, оваа година дојде до $60,000 за еден биткоин, што е пад од речиси 50%, нели, 50%, да. Значи, инвеститорите започнаа да ги повлекуваат своите инвестиции во ризични средства и да ги префрлаат во побезбедни средства, во побезбедна актива, како што е златото, швајцарскиот франак. И имавме во одредена мера, нели, инвестиции во американскиот долар, но најизразито беше растот на златото. Значи, растот на златото беше експоненцијален раст, кој што, нели, од вредности од $4,000 за унца, $3,500-4,000 за унца, дојде до врв од $5,600 за унца. И тој врв беше баш кога трупите на САД почнаа да се движат кон Блискиот Исток. Пред официјалниот напад, саботен беше тоа, во сабота, нападот официјален на САД и Израел врз Иран. Овие трендови што ги говориме беа предходница пред официјалниот почеток на нападите. Предходница. Значи дека глобалните инвеститори антиципираа глобално зголемен ризик. За онаа тензија која веќе се чувствуваше, се наговестуваше дека ќе има можеби една ваква нова воена ситуација. Така. И исто индексите на берзите
Значи индексите на берзите, еве на пример, како пример ќе го дам Standard & Poor's 500, US 500, во кој што се нели вкалкулирани 500 најголеми компании во САД, тој од јануари месец немаше нови врвови, тој стагнираше. Значи стагнираше, што значи, односно што наговестува дека е можно промена кај очекувањата во монетарната политика. Само да објаснам, значи во 2025 очекувањата за 2026 година беа дека 2026 година ќе биде година на пониски каматни стапки. Сите параметри го укажуваат тоа, нели? Така. Особено кај федералните резерви и делумно и кај Европската централна банка, значи тука веќе имаше одредени спуштања на каматите претходно, меѓутоа имаше евентуално простор, значи некои одредени очекувања дека е можно уште 50 на базни поени да имаме спуштање кај каматните стапки на еврото. Меѓутоа, значи веќе во јануари месец почна да станува известно дека можеби овие очекувања нема да се остварат нели како што беа од претходно, односно дека ќе имаме поконзервативна монетарна политика на стапки на исто ниво или евентуално на повисоки каматни стапки. И се само да објаснам корелацијата. Кога каматните стапки растат, тогаш берзанските индекси паѓаат. Значи таа конекција. Еве едно по едно ќе одиме. Ова што велите вие, многу е важно да се прочитаат потезите во моментов на инвеститорите, на големите играчи. Сегашните потези практично навестуваат некое ново идно движење на некој начин. Еве, ако може како аналитичар да прочитаме на пример од сегашната состојба со цената на нафтата. Постојано нели се минува, дури падна нели под $100 кога Трамп деновиве рече 5-дневен времен мир, нема да вршам напади врз енергетските капацитети на Иран и веднаш цената на нафтата се спушти под $100. Деновиве нели читаме малку се игра со тие информации, па Техеран вели Ормудскиот канал е отворен само не за оние кои нели со кои сме во конфликт, инаку не бил ниту затворен. Па има преговори или нема, Кремљ вели има, напредуваат, има преговори, Иран е расположен за примирие и така натаму, но се ова дневни информации кои толку многу се менуваат од час во час и овие некои цени гледам ги следат тие движења. Па дури се оди до таму дека цената на барелот ќе достигне $200. Не. Сега, вие велите веднаш не. Ајде се, например, од она што во моментов, ако го следиме однесувањето на инвеститорите, прво во цената на горивата, што може ли нешто да се предвиди како ќе се движи? Видите, кај цената на нафтата, тоа што се случува моментално и што се случуваше во претходните 2 до 3 недели, е сосема нормално дека има одредени турбуленции. Зошто? Затоа што кога се преоѓа од една рамнотежна состојба на пазарот на нафтата, зборуваме тоа е берзански пазар, од една рамнотежна состојба во друга рамнотежна состојба, сосема е нормално да има турбуленции. Значи сега пазарот значи меѓународниот пазар на нафта ја бара рамнотежната цена, да кажеме на некој начин. Значи сосема е нормално да имаме одредени врвови во цената и потоа корекција надолу. И сега моја прашање одма морам овде да ве прашам, таа нова рамнотежна цена веќе нема да биде блиска до онаа што ја познававме пред почетокот на војниот конфликт. Вака видите, јас тоа што едно од важните прашања, нели, кое што па цената на нафтените деривати диктира други цени во економиите на останатите и стоки и услуги и производи. Видите, тоа што јас го анализирав на диаграмот на цената на нафтата, значи однос долар со барел нафта, и ние имавме едно избликнување на цената, значи еден врв кој што беше поставен пред 2 недели, мислам понеделникот пред 2 недели, кога беше затворање на Ормудскиот теснец и така, значи имавме еден пик од $119 за барел, кој што се случи во понеделник сабајле, значи рано сабајле, и траеше некој час и половина, 2. До вечерта веќе имавме сосема друга слика истиот ден. Од тоа што го анализирав, што го гледав, видов дека на таа цена, значи тоа беше понеделник сабајле кај нас, нели беше во азиската сесија на тргување, видов дека на таа цена на $119 за барел има многу повеќе продавачи на нафта од купувачи. Тоа значи дека глобалните понудувачи на нафта и нафтени деривати оценуваат дека таа цена е
добра цена за продажба, дека таа не може да се одржи долго на тоа ниво. И веднаш побрзале да продадат на таа цена. Аха, што ми има зголемена понуда. Така е. Значи, глобалните За да играчи може да се профитира со таа цена. дека таа цена е добра за продажба. И тука беше практично формиран еден среднорочен врв и технички гледано од аспект на од техничка анализа, каде што, нели, се очекуваше, тоа и се оствари, дека во наредните 2 до 3 недели таа цена нема одново да биде достигната, а можеби нема и воопшто да биде достигната ниту пробиена. Ние видовме дека во овој период, да кажеме, еве, од, нели, ајде да кажеме неколку недели, имавме проба на тестирање на таа цена, меѓутоа не стигна цената до таму, дојде до $115 за барел и потоа веднаш падна надолу. Пак се намали, точно. Да. А добро, какви се предвидувањата? Зошто велите не $200? Има, нели, анализите одат во насока, се оперира, нели, се лицитира вака цената, така таа е, нели, од многу фактори детерминирана ќе биде, но најважно според анализите е колку ќе трае овој конфликт. Сепак делеве од економистите велат и утре и вечерва да запре, последиците од овие ценовни турбуленции сепак ќе се одразат во оваа прва половина од годината воопшто за глобалната економија. Кои се прогнозите и од што зависи идната цена на горивата? Видете, секогаш зависи и потребно е време. Потребно е време, значи, да биде најдена таа рамнотежна цена, значи нова рамнотежна цена на сега конкретно се работи за нафтата. И сега ќе споредам да кажам со конфликтот во Украина кој што почна, нели, 2022 година. Значи почна во февруари, во март имавме шпиц на цената од $116 за барел и потоа беа потребни 2 до 3 месеци за да се смири таа цена, падна први на $100 за барел, па 90, па потоа и 80, така уште и пониско. Ние видовме дека конфликтот трае и ден денес, меѓутоа цената на нафтата имаше пати до $65 за барел, во услови кога паѓаше американскиот долар. Значи тука е битна таа корелација, бидејќи нафтата се тргува во американски долари, битна е и вредноста на американскиот долар. Дали тој расте, паѓа и како корелира тоа со нафтата. Да. Значи, јас мислам дека треба месец-два, значи цената да се на некој начин да се фиксира, да најде рамнотежно ниво, да се стабилизира, по некој среден рок да остане на исто ниво. Да најде, значи тој што ќе биде нов опсек на тргување помеѓу понудата и побарувачката. Сега секако дека има, нели, ќе се најдат канали, нели, на компензирање на моменталната, да кажам, непроодност на румунскиот теснец, исто како што беше, нели, конфликтот Русија и Украина, значи требаше време одредена рамнотежа да се постигне. И моје мислење дека стабилизација ќе настане, мислам дека цената ќе се движи, да кажам, во следните 2 до 3 месеци меѓу $90 и $105 за барел, а потоа ќе отиде, можеби, мислам, и во нов опсек ќе отиде $80 до $100 за барел. Така, тоа е моје мислење, да. Инаку тие вредности од што ги кажавте тоа $200, да, ги читаме како, нели, некои прогнози, проценки доколку биде вака, тогаш цената ќе пробие и до $200. Да, споменати земните, па и меѓународната агенција за стокови за нафтени резерви, нели, мислам втор пат ослободува од нафтените резерви, ги повика и земните водечките економии да ослободат од своите залихи, се бараат други алтернативи и така натаму, па дури некои земји посегна и по штедење, ако кај нас дома се вели се уште е рано, нели, за некои такви порадикални мерки, иако има апели за штедење, за да се што може по-безболно да се, нели, премости состојбава, бидејќи нема можеби да биде само прашање на цена на горивата, дали можеме да се соочиме и со прашање на недостиг, реален недостиг на овие енергенси, или не е возможно тоа? Не. Значи, како количина ќе ја имаме, но ќе биде прашањето цената. Значи, да, ви кажам, значи во прашањето на цената секогаш е кај финансиските пазари се добро, се работи за пазар на стоки, на комодитис, меѓутоа секогаш, па еве да кажеме на евро-долар, за да се најде таа рамнотежна цена, секогаш ние имаме цени кои што одат, нели, над просекот и под просекот. Значи имаме некоја флуктуација која што оди нагоре и надолу, додека не дојде до формирање на рамнотежна цена. Добро. Тоа што јас го видов и што го прочитав, дека $119 за барел, тој што беше пик, значи кој што траеше кратко време, мислам дека е за сега она веројадостојно ниво на отпор на цената, на така да кажам, да се изразам технички, на цената на нафтата и дека тешко ќе биде достигнат и пробие.
Цените на горивата, споменавме, диктираат све, повлекуваат се до економски раст, инфлацијата е тука, нели, транспортот, сите сегменти, сите пори на економијата се допрени преку цените на горивата. Финансиските пазари, кога велам финансиските пазари, не мислам во конкретниот случај на некои валути, скам да прашам она што го кажа во воведот. Доаѓа ли период на скапи пари или прерано е тоа да се каже, бидејќи некои економисти велат да почекаме, уште не сме го завршиле овој квартал од годината, но веќе ги следиме потезите на Европска централна банка, на федерални резерви, кои не интервенираат веќе во висината на каматната стапка, што е сигнал дека ако не друго, нема нови мерки за некое олабавување на монетарната политика. Полабава монетарна, нели, секако значи поекспанзивно кредитирање и трошење. Видите, и Европската централна банка и федералните резерви има состаноци во изминатите 2 недели, тоа беа редовни состаноци и не ги променија каматните стапки, значи ги оставија на исто ниво. Со тоа што Европската централна банка беше малку повеќе ориентирана кон навестување дека можно изголемување на некои од наредните средби, додека федералните резерви, нивната, да кажам, нивната објава беше неутрална. Значи тие воопшто не променија, мислам, ништо во нивниот да кажам, во нивната изјава после конференцијата. Сега за сега, значи тоа е прв чекор на предпазливост. Значи тоа што е сигурно дека намалување на каматни стапки нема да има. Значи нема да има и сега ќе биде инфлацијата, нели, онаа глобална инфлација и по економиите ќе биде под мониторинг, дали ќе се зголемува, дали ќе остане иста. Меѓутоа, да кажеме, на првите, да кажеме, оние, ако имаме одредени раздвижувања во тој дел, ќе има реакција со зголемување на каматните стапки. Меѓутоа, тоа е некој начин, тоа се редовни монетарни инструменти. Та, но мора да кажеме, нели, како е по дефиниција позатигната монетарна политика е влијае на економскиот раст, значи по некоја дефиниција позабавен економски раст. Да, добро, мислам, тоа е, мислам, точно, меѓутоа се зависи, нели, во наредните месеци колку ќе трае судирот и како ќе се одвиваат цените на нафтата. Меѓутоа, јас тука, да кажам, мислам дека нема да се ќе биде во рамки на очекувањата и нема да имаме нема мислам место за никаква паника, нити нема да има ништо. Да, и кај на себе следиме, во последниот период нема никои позначени потези на Народна банка за олабавување, мислам дека ние си го следиме чекорот со Европската централна банка дома како политика. Видите, каматните стапки, сега, нели, ако се врати во историски аспект, били и повисоки од сега, и, да кажем, и глобално и локално. Мислам, тоа се редовни монетарни процедури, кои што, нели, според потребите ќе бидат применети. И мислам дека, да кажем, тоа ќе биде во рамки на одредена редовна контролирана ситуација од аспект на монетарни операции. Добро, кај нас главната улога на Народна банка е да одржува, нели, ценовната стабилност дома, а ценовната стабилност, ако имаме некое проинфлаторно, нели, делување кое што веќе се чувствува, ние гледаме и преку статистиката официјална, не мора да го чувствуваме. Јануари, февруари годишната стапка на инфлација ни е повисока од онаа што сме ја планирале, зборувам за оваа година, дури повисока и од просечната годишна стапка во Европската Унија, 1,9, ние сме 2,9 февруари. Проинфлаторно ако делува, пак сакам да кажам тоа на некој начин, значи позатегната монетарна политика, нели, која предпоставува можеби корекција и на каматните стапки, на условите за кредитирање, но целта крајна е, пак речам, одржување на ценовна стабилност. Интересно е златото, ако добро сватив во воведот. Добро информираните инвеститори го купува уште кога започна процесот на транспорт и трансфер на американска војска пред самиот напад. И тогаш златото го достигнува пикот. Да, $5,600 за унца, тогаш беше врвот на цената, сега почна да паѓа, значи некои 10% е паднато златото во однос на врвот, на цената која што беше највисока, сега е моментално $4,500-4,400 за унца. И затоа има две причини. Првата е, да кажеме, политичко безбедносна причина. Тоа значи дека инвеститорите глобално оценуваат дека судирот нема да се шири. Дека нема да се шири судирот. Значи ќе остане во рамки на локален судир, нели, на Блискиот Исток. Бидејќи ако имавме некои дополнителни, неочекувани, неконтролирани, да кажам,
настани кои што се во очекување, Добро. тогаш цената на златото ќе продолжеше да расте. Значи, ајде уште еднаш да потенцираме. Движењето на цената на златото практично ни кажува оваа стабилизација и падот дека војниот конфликт Да, ќе се движи во рамки на Добро. формат како што е сега. Значи, ќе остане на ниво на локален судир кој што се одвива таму. Не се очекува ескалација, Да, не се очекува ескалација и ширење или да кажеме примена на некои екстремни, неконвенционални оружја или така. Не се очекува компликување на судирот. Значи тоа го очекува глобалната инвеститорска заедница, која што да кажеме нели секогаш е добро информирана. Значи да, гледаме преку диаграмот дека практично ние врвот е воспоставен на златото како цена, $5.600 за унца, пред почетокот на конфликтот, и сега почнува да паѓа, значи со како формат како очекување дека да кажеме судирот ќе остане во дадениот формат. Тоа е тој политичко безбедносен аспект. Монетарниот аспект. Монетарниот аспект е конференциите на Европската централна банка и Федералните резерви. Значи кажа дека каматните стапки нема да бидат спуштени, можно е евентуално зголемување. Тоа значи дека цената на чување на златото пораснува. Меѓутоа цената на чување тој опортунитетен трошок. Трошок, да. Но не Бидејќи цената на вредноста на Не цената на вредноста, цената на чувањето на златото како опортунитетен трошок расте. Зошто? Затоа што златото не носи камата. Додека валутите носат камата. Добро. Значи, вложувањата во евро и во долар, да кажеме како депозити, носат одредена камата, вложувањето во злато не носи. И тој принос кај еврото и кај доларот се очекува и да се зголемува од аспект. Значи, опортунитетниот трошок расте кај инвеститорите и тие соодветно продаваат дел од златото за да нели во очекување на или на исти каматни стапки или на повисоки каматни стапки. Сеедно битно клучна точка беше дека нема да има пониски каматни стапки ниту во еврозоната, ниту во САД. Во САД, Да. според сегашното однесување нели одлуките на федерални и на Европска централна банка. Бидејќи видите златото, само да кажам, златото е нели чувар на вредноста на некој начин. Меѓутоа, тоа има и служи само за таа намена. Мислам, во платниот промет не циркулира некои монетарни операции, значи не може да се направат, да се извршат, и тоа се додека расте неговата цена, додека очекувањата се за пораст на неговата цена, е добро да се чува. Меѓутоа кога трендот ќе се сврти обратно, тогаш веќе нели Тогаш се повеќе инвеститори ќе гледаат да го продадат. Дали сведочиме или се уште е рано да дефинираме дека можеби сведочиме и на војна на валути? Има и такви нели анализи. Каква е во моментов вредноста на доларот, на еврото, на јапонската валута? Значи се вели дека сепак ова нема да биде само оваа локализирана нафтена, па дури еве и енергетска нека е криза, туку во прашање на поголема геополитичка валутна војна. Видете, од аспект на валутниот пазар, значи да кажам, забележителни перформанси направи швајцарскиот франак. Значи швајцарскиот франак забележа нови рекорди во однос на неговата вредност на еврото, кон еврото и неговата вредност кон американскиот долар. Значи тој се смета за safe haven валута, како сигурна валута. Значи тоа е веќе традиционално како сигурна валута. Значи изразено во македонски денари, речиси дојде близко и до 70 денари нели за еден швајцарски франак. Значи тоа се рекордни вредности во односи и на еврото, ако земено еврофранак, да кажеме коефициент или долар франак. Значи тој забележа рекордни остварувања. Тука е американскиот долар кој што постепено почна да расте, меѓутоа тоа е исто, да кажам, во рамки на очекувањата, бидејќи американскиот долар некаде од 2017 година се наоѓа во фаза на пораст во однос на еврото, меѓутоа тоа е некој бавен пораст, како некој, да кажеме, синусоида со корекции. Така да тоа е сега, да кажем, во рамки на дадениот опсек, со тоа што ако остане тука, да кажем, американскиот долар со тој коефициент околу 1.16, 1.15, и доколку федералните резерви објават решително дека ќе ги зголемат каматните стапки, тогаш имаме потенцијал за подинамичен раст на американскиот долар. Да. Во тој случај. Да. Мора да завршуваме моето последно прашање. Еден совет до граѓаните: во кризни времиња вообичаено се штеди. Некој дури влади препорача, и кај нас имаше некои препораки: возете се со јавен превоз на точаци и така натаму, иако тоа е дискутабилно прашање, бидејќи отвара други прашања со кој јавен градски превоз, на кои велосипедски патеки да возиме безбедносно да стигнеме на работа. Друга тема е
некои граѓани посегнуваат по штедење, други по инвестирање во најмалку ризични и неризични инструменти. Да, Еве така како е, да. совет еден до граѓаните за однесувањето во ваков период, може би не е и толку длабока криза, колку што е сериозна паниката од самите случувања. Не би требало да има никаква паника. Значи, ние, видите, од аспекти на монетарни движења, сме имале овакви ситуации и други години, да кажем, имавме и 2022, па еве сега да се спомнеме и 2008 година, кога беше избивањето на големата финансиска криза во САД. така. Да. Имаше и тогаш турбуленции, меѓутоа, да кажем, сето тоа е после одредено време имаме, да кажеме, смирување. Така да и сега исто е за цената на нафтата, да кажеме, нели, ако направиме споредба, да споредиме, например, со руско-украинската криза. Кога почна, нели, цената дојде до $116 за барел, таа продолжи до се уште трае, меѓутоа ние имавме цени од $65 за барел. Значи, потребно е пазарите време за да го компенсираат, да кажам, новонастанатата ситуација. Да кажам, да ја вградат во цената и да, нели, оние алтернативни патишта на снабдување да бидат оформени. Да трошат или да штедат? Што е попаметно во вакви кризни времења? Видете, секој ќе се одлучи индивидуално. Меѓутоа, во право бевте како што кажавте, оние што се инструменти кои што се посигурни се сега, нели, актуелни. Тоа е, да кажеме, депозит, оние што се хартии со фиксен принос, значи обврзници, државни записи, сето тоа е во ред за инвестирање, мислам. Така да. Во вакви времиња. Да. Да, дури и за недвижности, цени веќе настановите, еве конкретно нови пикови достигнуваат, тоа е веќе друг сегмент за инвестирање. Да. Дали сега ова дополнително и таму ќе изврши притисок и на сегашниве цени кои според делот аналитичарите се ненормално високи и нереални, не одразуваат реалноста, зборуваме метар квадратен во Скопје, но еве и недвижностите остануваат како традиционален некој наш начин за инвестирање во вакви околности. Ви благодарам, Бојан Цветановски и Асоцијација на финансиски пазари за овие повеќе од 25 минути разговор. Благодарам на поканата. Да, почитувани, тука завршува Аргумент Плюс, од мене пријатно.